Извршени се два претреси, од кои едни од во Скопје, а други од во село Рачиново, при што пронајдени се и со потврда од земјени беа мобилни телефонски апарати со сим картички, фотоапарати со микрокартички, метален боксирач, регистарски ознаки, куршум, компјутерски кутишта, таблет, носачи на податоци, компјутерски и разна документација. За време на извршените претреси пронајдено е и обезбедено е 24-годишното лице од село Рачиново, додека второто лице во моментот на спроведувањето на акцијата не беше пронајдено, но бидејќи кажав дека акцијата беше координирана регионално со органите за спроведување на закон во Косово и во Албанија, како и со партнерски служби кои работат во регионот, во текот на вчерашниот ден е лишено од слобода. Против лицето кое што беше во текот на акцијата поднесна кривична пријава и кое што беше обезбедено, значи поднесна е кривична пријава за сторно кривично дело тероризам по член 394б од кривичниот закон на Република Македонија, при што од страна на судина за претходна постапка изречено му е мерка притвор во трајање од 30 дена.